Добро вечер и добре дојдовте во новата епизода на седмица. Како сте ми? Се надевам добри. Вака така стигнавме до крајот на мај. Иако времево е збудалено, сепак температурите веќе се во сериозен пораст или со други зборови полека не фаќа пеколот. Гледам дека и многумина од вас веќе заминале некаде на одмор, а другите прават математики, дали воопшто ова лето ќе можат било каде да отидат. Знам дека повеќето планираат да одат за Грција, така да се надеваме дека грците ќе најдат некое решение за она глупиот систем што е воведен на границите, со кој сега, кога не ни е почната сезоната, односно ги нема ни србите таму, веќе се создаваат турканици и чекање од по неколку саати. Еве и нека не биде толку за нас, нека биде за нив самите, затоа што сепак парите им ги оставаме таму. Нејсе, ова епизода ќе ја започнам на малку поразличен начин. Ретко кога се цитирам сам себе или објавувам нешто што веќе сум објавил, не сум од оние што уживаат да се слушаат себе си како говорат, но денеска ќе направам исклучок. Морам да ви пуштам едно видео клипче, извадок од минатата епизода, за да можам да објаснам некои работи. Така што ајде прво да видиме за што станува збор. Да, и албанскиот јазик е службен, но како втор, значи како алтернатива додека македонскиот мора да се знае. Како тоа македонците во Албанија знаат албански, како македонците на Косово знаат албански, како македонците во Бугарија знаат бугарски или тие во Грција знаат грчки. Па така, драги мои сограѓани, и вие овде во Македонија, ако сакате да немате, како што се жалите, препреки, тогаш мора да го знаете македонскиот јазик. Во Македонија прв службен јазик е македонскиот и точка. Така пишува во уставот и законите. Согласно тоа, уставот и сите закони се напишани луѓе на македонски јазик. Да, ги има и на албански, но уставотворците и творците на законите ги пишувале на македонски, така што тие што се на албански се само превод. Во една осетлива област, како што е правото, секој збор е точно измерен на кантар, секоја мала промена, секоја мала недореченост, секоја мала недоследност може да има далекослежни последици. А сите знаеме дека при секој превод се губи помалку од суштината од оригиналот. Сега замислете, земате еден закон кој пишува на еден јазик, па го преведувате на друг и поради промената во преводот, нели, тој може на друг начин да биде толкуван и од тоа да зависи нечија судбина пред суд. Затоа што ако утре правосудниот испит се полага на различни јазици со различни правни толкувања, тогаш полека доаѓаме до ситуација во која државава ќе имаме две паралелни реалноста. А правото е многу чувствителна работа. Една запирка менува пресуда, а не па различен јазичен контекст. Македонија не смее да стане држава каде законите секој ќе си ги чита како што му одговара. Ова е извадокот од минатата епизода, едно од трите кратки видеа што ги постирав на социјалните мрежи, поточно на Facebook профилот на Алфа телевизија. И сега сигурно се прашувате што па побогу повторно ви го пуштам. Ви го пуштам за да се подсетиме што точно сум кажал, но уште поважно го пуштам за да ги прокоментирам реакциите што следуваа по него, посебно од моите сограѓани албанци. Луѓе, како некому мајка да му опцов, или уште пострашно, како да сум му се заканил на нечие дете. Невидени коментари. Ке ги трнам настрана личните закани, пцовките, колнењето и слично. Не ми е прв пат така да ми се обраќаат, така што на некој начин сум навикнат. Тоа што ми изненади со острите критики и реакции за нешто што, барем според мене, не представува никаква навреда, закана или, не дај Боже, клетва. И затоа не разбирам зошто толку многу се разгневија моите сограѓани албанци. Тоа што го кажав беше многу едноставно. Како тоа сакате да живеете во една држава, која е и ваша, а да не знаете да го говорите незиниот службен јазик, во случајов македонскиот. И навистина не разбирам што е тоа што албанците го сватија како навреда или напад врз нив. Никаде не реков дека не смее да се зборува, например, на албански, не реков дека албанскиот јазик не е на некој начин втор службен јазик, туку едноставно прашав. Како тоа мислите да живеете во Македонија, а да не знаете македонски? Па нормално е дека ќе имате пречки во секојдневниот живот. Минатата недела објаснив што велат уставот и законите, посебно законот за двојазичност со кој ете реков и дека не се согласувам во врска со употребата на јазиците во државата. Реков лично сум против овој закон, но додека тоа е насила, а нели нема шанси некој да го поништи, затоа што веќе еднаш стекнато право не може да се повлече, без разлика дали е тоа исправно или не, тогаш и тој закон мора да се почитува. А според тој закон и устав не постои можност правосудниот испит да се полага на албански. Да не се навраќам сега повторно на истото. И тоа не е причината што се изненадив.
Тоа што ме зачуди, како што реков, е реакцијата на употребата на јазиците во секојдневниот живот. Сама помисла дека голем дел од албанската популација во Македонија искрено мисли и верува дека нема потреба да го знае македонскиот јазик, а да живее во Македонија за мене е изненадувачки. Не велам сите. Многумина од вас одлично говорите и пишувате на македонски, но има и голем број кои навистина не сакаат или не знаат да зборат македонски. Значи, не зборуваме толку за употребата на албанскиот јазик, зборувам за неупотребата на македонскиот. Прво да расчистиме една работа. Албанците во Македонија, сакале тоа јавно да го признаат или не, се малцинство. Да, огромно малцинство, но сепак малцинство. Дали се 20%, една третина. Па еве нека биде и оние фантастични 40% што некој ги зборат, што е измислица. Но еве и така да биде. Сепак на крајот сте малцинство. Самите велите, не јас, дека сте дел од албанскиот народ, чија матична држава е Албанија. Ги славите нивните празници, го веете нивното знаме и што се не. Исто како македонците, како што реков минатата епизода, во Бугарија, Северна Грција, Србија, па дури и во Албанија. Таму тие се малцинство. Да, бројките се неспоредливи. Македонците во овие земји процентуално се далеку помалку од колку што албанците се во Македонија, но сепак и тие не се за занемарување, посебно во Северна Грција. Значи и тие се малцинство, но и вие сте малцинство. Да, различни се бројките, но дефиницијата е таа. И на никој од нив не им текнало дека може да живеат и да работат, например, во Грција без да го знаат грчкиот јазик, или во Албанија без да го знаат албанскиот. И мислам дека нема ништо лошо или спорно во тоа. Сега, за разлика од албанците кај нас, македонците во овие земји, со исклучок еве на Албанија, која е најлиберална во тој поглед, не само што не може да го користат својот мајчин јазик во институциите, туку на некој начин дури им е забрането да го користат и приватно. Да, не постои некој закон со кој им се забранува, туку едноставно се наоѓаат на удар само ако зуцнат на македонски. Сега, за разлика од нив, албанците тука во Македонија слободно може да го користат својот мајчин јазик насекаде. Не само приватно, туку како што кажав и во сите нивоа на државата, од локалните институции па се до највисоките институции, како владата и собранието. Во Македонија, например, денот на албанскиот јазик е своевиден државен празник, односно неработен ден. Случајно, денот на македонскиот јазик да не е празник во некој од соседните држави. Реков, знам дека бројките се неспоредливи, но сепак во суштина зборуваме за ист термин малцинство и малцински права. И мислам дека тоа никој не може да го спори. Со законот за употреба на јазиците, оној идиотскиот закон што го донесоа СДСМ и ДУИ, кој создаде, кој што гледаме само повеќе проблеми од колку што реши и кој патеме неуставен, со тој закон Македонија нели на некој начин стана двојазична држава. Како што реков, албанскиот јазик може да се користи секаде, од најниски до највисоко ниво. Но како тоа мислите дека поради тоа вие немате потреба да зборувате македонски? Како? Во која држава живеете? Чии пасош поседувате? Зарем ние македонците, за да живееме во сопствената држава и за да се разбереме, мора законски да знаеме албански? Извинете, ма тоа ми нема логика мене. И немој ни да помислите да ме обвинувате дека сум националист, шовинист, дека не сакам албанци и слично. Прво, ова мое мислење го делат не само ја, него повеќето македонци. Втора, тоа воопшто не е насочено против албанците. Да, ништо нема да загубам ја лично ако научам албански. И искрено се каам што досега го немам научено. И тоа не дека сметам дека морам, туку едноставно сакам да го научам за да можам да го од почит кон албанците, кои се една третина од државата. И ја делиме оваа држава. И да, ако го знам, веројатно и мене ќе ми се олесни животот, затоа што полесно ќе комуницирам со вас. Но тоа не смее да ми биде законска обврска и точка. Јас немам резервна татковина. Јас сум македонец, а ова е мојата татковина, Македонија. Исто и македонците во Албанија, Грција, Бугарија, па и Србија. Тие се граѓани на тие држави, но нивната матична земја, нивната татковина е Македонија. Без разлика што живееле таму со векови. Денешните државни граници се такви какви што се. Што, заре македонците во Егејска Македонија се доселеници? Не, живеат таму од антиката. Исто како и вие албанците тука во Македонија. Вие не сте доселеници, живеете тука со векови. Македонија е ваша држава, колку што е и наша, на македонците. И во дел од коментарите што ги добив, многумина го велат токму тоа. Но да ве прашам, кога во последниве години сте го покажале тоа на дело?
Со што овде покажувате дека Македонија е ваша татковина? Со знамињата на друга држава? Јас знам дека ова е вашето национално знаме. Абе, едно македонско да имавте. Едно. Така ќе покажавте дека тоа за што се борите е во интерес на целата држава. Велите загрозени ви биле правата. Кои права? Правото да ги истакнувате вашите национални знамиња, кој патем се и официјално знаме на друга држава. Правото да зборувате на друг јазик, па цел протест, како што впрочем и сите други се на албански. Односно сите пароли видовте, говори, извици се на албански јазик. Загрозено ви е, например, правото на протест. Па што беше ова тогаш? Слободата на говорот? Кое право беше загрозено? И не е само овој протест. Кога ви одговара, велите Македонија не е само држава на македонците, туку на сите, вклучувајќи ги албанците. Па еве пластично, директно, повторно ќе ве прашам, со што го покажувате тоа? Кога сте излегле на протести и на него заедно со албанското, ете, ќе го истакнете и македонското државно знаме. Значи, не само мое македонско, македонско на државата во која живеете. За разлика од вас, на секој државен празник, освен македонското, на бандерите стои албанското знаме. Или кога сте се придружиле на некој протест заедно со нас македонците, кога се буниме по некое прашање. Зашто немаше ни еден албанец на протестите против промената на името? Ниту еден на протестите против францускиот предлог? Зашто никогаш не сте излегле заедно да прославиме, например, победа на некој клуб од Македонија, кој не е само од етничко чисто албански? Или уште поважно, победа на македонска репрезентација? Ако е вистина дека ја чувствувате Македонија како своја татковина, зошто тогаш еднаш не славиме или протестираме заедно? Тоа не значи дека вие немате право да протестирате за друго. Тоа не значи дека на таквите протести мора да зборувате само на македонски или да има само македонски знамиња. Не, нека има албански. Но барем по некое државно да ставите. Нели ова е наша заедничка татковина? А да не зборувам за други работи. Збор немам слушнато од било кој албанец, добро со ретки исклучоци, да се побуни против злосторството што ни го прават, например, грците или сега бугарите. Замислете, еве, Албанија е при крај со преговорите со Европската Унија и сега некоја земја членка и стави вето и кажува вие не постоите како народ. Вашиот јазик е дериват на нашиот и постои само заради Енвер Хоџа. И сега додека вие водите битка против надворешниот непријател, малцинството во вашата држава, кое е една третина од населението, кој што кажувате, ви вели, немаме потреба да зборуваме на македонски. Ќе се збориме само на нашиот јазик. Тоа нема да ве налути. И ако се побуните, одма ќе ви залепат дека сте националист, шовинист и слично. Реков, ние македонците немаме резервна татковина. Македонија е се што имаме. И тоа после векови и векови едва и се изборивме да имаме своја независна и суверена држава. И покрај тоа што ете конечно ја имаме, сега сме напаѓани од сите страни. Па побогу, во моментов Бугарија, ај што не негира како држава, целосно го негира нашето постоење како народ. И сега, вие излегувате и ни кажувате дека ние во сопствената татковина мора да знаеме друг јазик за да се разбереме. А вие не само што имате право да го зборувате албанскиот, не само што си имате Албанија како матична држава, туку сега сакате и воопшто да не го познавате македонскиот јазик. И велути ако некој македонец го каже ова, како што реков, сега кога ни е најтешко, кога сме нападнати од сите страни, кога притисокот од Бугарија, еве на пример од Грција на времето е најсилен, никаде ве нема. Како наши сонародници, како браќа, например, да застанете до нас. Туку токму спротивното. Кога притисокот врз нас македонците од надвор е најсилен, вие наместо подршка како да гледате шанса да ни наудите. Абе еден да излезе да каже нешто во наша подршка. Што не излезе на Ахмети, што не излезе ете Османи додека беше министер, да каже ова што им се прави на македонците не е човечки. Ако ги закачате нив, исто како да не закачате нас. Оваа Македонија е наша заедничка татковина. Не, ние го добиваме обратното. Многумина од нив ја поддржаа промената на името. Османи како министер, кој нели сепак е албанец, стави потпис на оној проклет протокол за вметнување на бугарите во уставот, кој сега не виси околу врат на сите. Да, тој не е само за нас околу врат, туку и за вас. Тоа е обврска на Македонија, не на македонците, туку на сите во оваа држава. Значи Македонија нема никаде да мрдне, а ако ние не мрднуваме, нормално нема ни вие. Или некој сака Западна Македонија да оди, а ние македонците во другите делови да бидеме ставени пред ултиматуми. Или прифатите да бидете обезличени, или дел од државата ќе се отцепи. И сега затоа што го кажувам ова националист сум. Јас или некои политичари на албанците во Македонија, но и дел од оние што ги гледам дека коментираат под видеото, викаат дека нема да не чекате нас. Македонија треба да се федерализира или кантонизира.
Сега ме разбирате што зборувам. Ние го браниме своето, не бараме ништо од вашето. И знам дека оваа тема е хроничен проблем на Македонија. И знам дека што и да кажам на оваа тема овде, ќе бидам расчеречен. Знам дека нема ништо да сменам ако зборувам. Но сакам барем дел од моите сограѓани албанци да пробаат да не разберат. Или еве, на пример, кога ќе дочекаме еден Ахмети или еден Османи да направи вакво нешто? Долгиот и блокиран пат на евроинтеграциите на Македонија ги скара поранешните премиери на Србија и Бугарија Ана Брнабич и Николај Денков на безбедносна конференција во Прага на панел посветен на ЕУ проширувањето. Брнабич ја зема Македонија како пример за неправедно вето со кое се поткупува кредибилитетот на Европската унија. Според неа односот кон земјава е толку нефер што не може да се објасни пред светот. Став кој предизвика реплика од публика од поранешниот технички премиер на Бугарија Денков. Тој им забележа на организаторите зошто српски политичар зборува за ова прашање без присуство на бугарски представник. These people probably are afraid to change the constitution because if once they change the name, when they change the constitution, someone else might come by and say, "Hey, listen, I just remember, 372 years ago, we had this issue, and you have to understand that, you have to say what we want you to say. Unless you do that, well, we're again not going to open your negotiations." So, I mean, I'm obviously, as is very clear to everyone, frustrated about our EU path. But compared to North Macedonia, I'm like, I do feel with these people there. Знам што ќе кажете сега. Ете србите, ете српскиот свет во Македонија. Не, драги мои, ова е само пример како некој гледа на реалноста и не се плаши да ја каже. И да не е тоа. Еве, нека имаат и србите скриени претензии кон својата, како не нарекуваат, вардарска бановина. Ама јавно гледаме како на јавна сцена не бранат од бугарите. Што не пробате и вие? Рака на срце, вакво нешто слично има направено и Еди Рама, и тоа мислам во повеќе прилики. Но поентата ми, ако може Еди Рама, ако можат србите, зашто бе побогу не можеме да ги чуеме Ахмети, Османи, па и Касами или било кој лидер на албанците во Македонија, било каде да направи скандал со бугарите за уцените кои ги наметнуваат на цела Македонија. Реков не само на македонците, туку на сите што живеат во оваа држава. Ама не, ние ајде што трпиме притисок од надвор, имаме и притисок од дома. Ние имаме закани од типот. Нема што ние албанците да се караме со бугарите, нема што ние да ве оправаме или да ве чекаме за во ЕУ. Или договорете се или ние сами ќе одите. И ајде да речете дека се само србите или Еди Рама. Еве ги, например, и хрватите. Позицијата на Хрватска е многу јасна. Ако се откажеме од концептот на така наречени индивидуални заслуги за секоја земја поединечно, и ако се создадат одредени скратени патишта или трансформирани модели на членство, во овој случај пред се за Украина, тогаш тоа мора да важи подеднакво за сите. Не може за едни да важат едни правила, а за други поинакви. Тоа е нашата прва позиција. Втората позиција е дека постои голема разлика во капацитетот и големината на Украина во однос на сите останати земји кандидати. Сите други земји се помали по население и помалку комплексни во однос на влијанието врз европските политики, буџетските импликации, економските и секторските политики, како и регионалниот развој и кохезиските фондови. Токму затоа се бара специфично решение. Јово Пленковиќ беше благ во споредба со она што за бугарите и за европското лицемерие, например, говори нивниот председател. Тука се и словенците. И кои се не? Ама албанците од Македонија не. И после се љутите. А кога сме кај Европската унија и бугарското вето? Минатата епизода нели говоревме дека Македонија повторно е на европска раскрсница. Во што попрво да верува? Се нуди фазно членство, членство без право на глас, арбитражна комисија за вето, квалификувано мнозинство. Значи, додека во Брисел се редат предлозите за укинување или за обиколување на абсурдните вета, пред се заради Украина, дома повторно се отвара прашањето дали треба Македонија да почека појасна слика за еднината на Унијата пред да спроведе најболната точка уставните измени. Според повеќето експерти, Македонија не треба повторно да прави крупни политички остапки, како што се уставните измени, без јасни гаранции дека процесот нема повторно да биде блокиран со нови барања и нови условувања. Особено по искуството со грчкото, па и бугарското вето. По долгогодишни блокади, вета и политички условувања во европските институции,
Гледаме дека сериозно се разговара за механизми што би спречиле една земја членка да може сама да го кочи патот на држава кандидат. Како што кажав, се споменуваат модели како фазно членство, постепена интеграција и слично. И наместо со едногласност. И ова не се прави заради нас, туку заради Украина. Сепак Македонија мора да го искористи позитивниот момент кој владее во Унијата за проширувањето. Не само да го искористи, туку и да го турка колку што може, заедно со Албанија и Црна Гора. А ако се менуваат правилата, тоа мора нели да важи и за нас. Значи ни одговара. И многумина во Европската Унија сметаат дека не е фер. Украина, ете како што многумина лобираат да се стави на брза лента, а другите земји кандидати да чекаат со години. Значи, пословачкиот премиер Фицо, сега и новиот унгарски премиер Маđар, порача дека не е фер земјите од Западен Балкан со години да чекаат, а Украина да оди преку ред. Значи, Срби, Хрвати, Словенци, Унгарци се редат земјите кои полека застануваат на наша страна. Значи, правилата веројатно ќе се менуваат, а и да не се менуваат. Македонија сега не смее по никоја цена да попушти додека трае оваа дебата. Светот веќе не е ист како порано. И тоа не само Европската Унија и нивниот однос кон проширувањето, туку гледаме дека и најголемата светска сила го менува односот кон Западниот Балкан, посебно кон Македонија. Имено неделава видовме дека американската политика кон Западен Балкан влегува во нова фаза. Најновиот извештај кој Стет департментот го испрати до Конгресот покажува јасно поместување на приоритетите. Од класичен пристап кој беше фокусиран на демократизација и институционално градење кон стратегија заснована на економија, инфраструктура и директна заштита на американските интереси. Македонија во таа нова стратегија се повеќе се третира како партнер во бизнис и геостратегијата, а се помалку како проект на политичка трансформација. Една од најсилните формулации во документот го дефинира овој пресврт на следниот начин. Ерата на градење држави предводена од САД заврши. Американската политика не е повеќе за спас или реконструкција, туку за стабилност и заемно корисни партнерства. Ова практично значи дека Вашингтон повеќе не гледа на регионот како на простор што мораете да се стабилизира преку долгорочни реформи, туку како на простор каде треба да се изградат функционални партнерства што носат конкретни резултати. И документот потврдува дека се преговара за трговски договори со Македонија, но ете и со Србија, кои возможуваат невиден пристап за американските извозници на овој пазар. Паралелно со трговијата, инфраструктурата станува клучен геополитички канал. САД јасно наведуваат дека ќе следат инвестиции во инфраструктурата во партнерство со американски компании. Во тој контекст експлицитно се споменува и коридорот 8, каде Вашингтон сака да обезбеди значаен придонес на американските фирми во стратешките инфраструктурни коридори. Интересно е што во документот видливо отсуства, на пример, споменување неоинтеграцијата на земјите од регионот и нема никакви референции за проширувањето или политичката агенда на Брисел. Значи и на американците им е преку глава од поделенество во Европа и глупите условувања кои си ги поставуваат земјите членки. Имајќи го предвид сето ова, која е единствената земја на Балканот, море во Европа и една од ретките во светот која има стратешки договор со САД? Македонија. Не џабе ако памтите, премиерот Мицковски и цела владина делегација пред некој месец беа во посета на САД. Памтите, тоа беше кога Македонија го понуди оној редок минерал антимон директно да се извезува кон Америка. Значи рудата антимон од Кривопаларенчко да стане една од најсилните економски карти што Македонија му ја нуди на Вашингтон. Рудата инако нели најчесто се користи во металургија, електроника и производство на батерии како и огноотпорни материјали. И не се зборуваше само за рудата, се говори за дигитализација, вештачка интелигенција, апликации и нивна реална примена. И тука влегоа и најавените дата центри кои им се понудија на американците, а може да ја стават Македонија на мапата за новата економија во дигиталниот свет. Премиерот тогаш најави дека има 4 компании кои се заинтересирани да инвестираат во тоа поле. И диалогот со САД оди пошироко. Енергетика, инфраструктура, одбрамбена индустрија, знаеме Чебрен и Галиште. Зашто го зборувам ова? Значи Македонија не чека во празно.
А стратегијата на САД и стратешкиот диалог што го имаме со нив говори дека работите не стојат во место. И да е само стратешкиот договор со САД. Еве неделава потпишавме стратешки договор со Хрватска, што представува нова етапа во нашите односи. Тоа овозможува уште поинтензивна соработка со повеќе стратешки сектори, како транспорт, енергетика, ИКТ, индустријата, производството, здравството, образованието, јавна безбедност, цивилна заштита, одбрана, управување со граници. Важно е што договорот отвари простор за подлабока поврзаност меѓу институциите, компаниите, инвеститорите, академската заедница, експертници заедници кои се не. Значи САД, Хрватска, Велика Британија, Унгарија, се редат земјите. Македонија мора да продолжи стратешки да се договара и да склучува партнерства со земјите членки на Европската унија, бидејќи тоа е одлична можност да се позиционира државата. Според познавачите на приликите, во време кога Македонија е блокирана од страна на Бугарија, земјава стратешки се поврза со светската сила САД, потоа со Велика Британија, а регионално со две значајни земји членки на Европската унија, Унгарија и Хрватска. Потребна е стратегија што покажува дека Македонија е доверлив партнер кој може да даде дополнителна вредност на европските вредности и стандарди дома. Кога би може да имаме што повеќе договори, пример со Република Франција како една од водечките сили во моментот во Европска унија или Германија, тоа би значило дека тие ќе водат грижа на крајот за генерално нашиот европски пат, меѓутоа ќе водат грижа особено за она пак ќе повторам областите во кои што ги потпишувате стратешките договори. Јас лично гледам позитивно на ова и не треба ова да се свати како некоја утеха за нашиот европски пат. Напротив, ова е наше пријателство кој треба да го правиме засебно со секоја европска држава. Според Атанасовски, потребно е сите чинители во државата од различни сфери да се вклучат во активна поддршка на македонската дипломатија. Спортисти, културни работници и истакнати личности мора да помогнат во градење мрежи кои ќе отворат пат за нови договори и подобро етаблирање на македонската надворешна политика. Треба да бидеме сплотени, треба да изградиме силен консензус, со тоа да му помогнеме на нашиот министер за надворешни работи, господин Тинчо Усуски, во градење на таа европска мрежа, во отварање на тој европски пат, со тоа што преговорите, ако европските пријатели видат дека ние имаме силен консензус во државата, без оглед дали е тој политички, етнички или било како, на било која друга основа, тоа ќе ги поедноставни работите и за самиот министер. И тоа сме должни да го правиме и како одговорни граѓани, и како луѓе, па ако сакате и она вие што го спомнате како политичките партии. Според Атанасовски, македонските политички партии мора да седнат и да се договорат во делот за заштита на националните цели и интереси и во градењето стратегија, или да ја поддржат сегашната, зашто премиерот неколку пати повика, ако ја засега се чини дека е исправна. Да бидеме на чисто, овие договори не значат откажување од сонот еден ден да станеме членка на Европската унија. Но засега се добра алтернатива во време кога гледаме дека работите тапкаат во место. Замислете само да имаме вакви договори со речиси сите земји членки на Европската унија, или барем тие побитните. Тогаш нашиот процес на пристапување би бил луѓе само формалност. Во услови кога евроинтегративните процеси на државата се соочуваат со застои и блокади, гледаме дека Македонија успева да најде начин како да остане во процесот на интегрирање со западниот свет. Ако портите на Брисел се затворени, а клучот е скриен нели тука некаде на Балканот во Атина или Софија, со ваквите премостувања Македонија успева стратешки да се поврзи со неколку влијателни земји во светот. Ако процесот на евроинтеграција би се толкувал како еден вид на мултилатерално поврзување и интегрирање на земјата, стратешките договори со низа земји представуваат билатерален субститут за моменталните блокади, кои како што гледаме траат повеќе од 20 години. Ваквите партнерства и соработка отвараат нова перспектива која ќе представува алтернативен колосек за државата за се поврзе со западните партнери. Ваквиот колосек ја зацврстува насоката на нашето движење кон запад, без при тоа да бидеме ставени до зид и приморани да бараме алтернативни насоки само за гола екзистенција на државата. Насоки кои гледаме се различни од стратешките определби за членство во ЕУ. Политиките кои што ги води ЕУ и поедини нејзини членки кон Македонија буквално ги промовираат и подхрануваат таквите политички трендови и нивните изданоци во земјава. Ваквите политики на ЕУ креираат политички трендови и политичари во Македонија кои што се однесуваат според принципите на сервилност и отстапки. Во исто време политиките на ЕУ, ако гледате, овозможуваат и раст на евроскептицизмот и почва за појава и јакнење на политички субјекти кои имаат изразена антиевропска позиција. Имајќи го последново на ум,
Токму договорите за стратешко партнерство на Македонија со западните земји во себе содржат изразена европска супстанца и представува контрапункт на сите антиевропски политики кои се длабоко навлезени во самата ЕУ и ги блокираат и разградуваат интегративните процеси. И не знам зошто некој би имал нешто против ваквите договори, затоа што во спротивно државата треба да остане заглавена во блокадите и при тоа да нема никаква соработка и партнерство. Дури ете и со највлијателните представници на западната цивилизација. Например, на кој начин Македонија да продолжи да го форсира коридорот 8, кој ни ме и важен и на американците и на Европската унија, кога токму од земјата со која истиот не поврзува Бугарија доаѓаат најсериозните блокади и отворени закани и најави за нови блокади. Која ќе биде цената која ќе треба да ја платиме и како ќе биде изразена? Дали ќе биде изразена во идентитетска, јазична, културна и историска валута која ќе треба да ја платиме за да добиеме пристап до, например, европски грантови, за да можеме коридорно да се поврземе што оние што всушност не блокираат? Не. Македонија не смее да остане жртва на неодговорното владење на првата влада, која прифати предходната влада, која прифати капитулација наречена француски предлог и неговата двотретинска обврска за промена на уставот. Македонија не смее да остане жртва на нивниот неодговорен однос кој бугарските политички блокади ги трансформираше на некој начин во само блокада и кои збирно го блокираат пристапот до Европа. Ако некој има одговорност и вина за неможноста на Македонија да пристапи до Европа, тоа се токму Бугарија и нивните партнери овде во СДСМ на чело со Филипче. Тој, како дел од овие влади, беше активен учесник во реализацијата на политиките на блокада на политичките и финансиските аспекти од процесот на македонските евроинтеграции. И тоа што е најстрашно, не ја научи лекцијата, туку повторно продолжува по старо. Не сакам нашите деца да растат тука во оваа земја, која што е безнадежна, која што нема иднина и у која што не ја гледаат својата шанса. Затоа ова веќе не е политичко прашање. Ова е прашање за сите нас, за секој еден граѓанин, за нашите семејства, едноставно прашање за нашата иднина. Ова, почитувани граѓани, е референдумско прашање. Не може христијан Тино Мицковски да одлучува за нашите судбини. Едноставно доста е. Мора граѓаните да одлучат за тоа. Затоа што граѓаните, нивните семејства, нивните деца ќе ја плаќаат цената на овие погрешни политики на Мицковски. Затоа граѓаните се единствени кои што можат да одлучат за својата судбина. Не сакаме сите да плаќаме оваа цена. Сакаме иднина. Распишете референдум. Прашете ги граѓаните. Не може вие да одлучувате за судбината на сите кои што живеат во држава. Знаете што, кога некогаш ќе помислите дека сте глуп и како топ или сте истрескале огромна глупоштина, сетете се дека Филипче побара референдум. Каже дека и бугарите никогаш не го негирале идентитетот и дека нема ништо ако се смени, да се смени ако ги ставиме бугарите во уставот. Да не ви се верува. Венко бугари во устав Филипче и СДСМ зборуваат за референдум. Ја не знам кој ми ја води стратегијата, ама овој човек очигледно сака да изврши политичко самоубиство. СДСМ да зборува за референдум е исто како хроничен алкохоличар или народски пијаница да ви раскажува за штетноста на алкохолот. Прво и основно, потпишаа преспански договор без никого да прашаат. Потпишаа договор за добрососедство без никого да прашаат. Прифатија француски предлог со обврска за ставање на бугарите во уставот. И не само тога што не прашаат, туку со очигледно мнозинството македонци беа против и тоа се виде на протести. И сега замислете, морало да има народно изјаснување. Второ, под силен притисок на јавноста, памтите мораа да распишат референдум за промена на името. Референдум кој за нив беше целосен пораз и фијаско и на кој македонците не паднаа во замката на двосмисленото прашање и јасно ставија до знаење дека не сакаат промена на името. И таа народна волја ова СДСМ цело се ја игнорира и насила со уцени и закани ни го сменија името. И да е само овој референдум, СДСМ има подолга историја на делување спротивно на волјата на граѓаните. Прво не знам дали го памтите референдумот за независноста. И тогаш се плашеа, па ни го испорача историското двосмислено прашање дали сте за независност, но со опција за останување во Југославија. Вториот случај беше со територијалната поделба, со која СДСМ со вештачки инженеринг за нивни политички изборни потреби ја искасапи Македонија. Во таа 2004 година на иницијатива на Светскиот македонски конгрес, ако памтите, се распише референдум.
И го памтите на фамозното лобирање на Бранко Црвенковски, некои прашања не заслужуваат одговор. На тој референдум мнозинството се изјасни против новата територијална поделба, но владата на СДСМ го прогласи за неуспешен поради тоа што излезеноста беше само 26%, односно не беше постигнат законски потребниот процент за да биде успешен. И територијалната поделба си стапи на сила. И трето, кој тоа во Македонија си има откажано од европската перспектива, па сега да треба тоа да се докажува на референдум. Сите можни анкети, знаеме, покажуваат дека да, има раст на евроскептицизам, но се уште огромното мнозинство верува во Европската Унија. И да е само народот. Туку гледаме дека владата со сите своји постапки, освен со прифаќањето на уцените од Бугарија, само го потврдува тоа. Видовме стратешки договори, преговори со Брисел и слично. Единствено нешто на што се противи е тоа членство да биде условено, затоа што условувањата ќе продолжат и понатаму. И мислам дека нема македонец што нема да се согласи со премиерот кога вели дека ако треба ќе почекаме за ЕУ, ако цената за влез е откажување од идентитетот. И сега ова СДСМ и Венко, бугари во устав Филипче, бара референдум. И не знам зашто воопшто владата влезе во неговата приказна да го одбива и да му објаснува зашто оваа идеја е лудост. Треба само да го остави, сам нека се дозакопа. Значи, во ситуација кога гледаме дека Европската Унија размислува за промени, американците менуваат стратегијата кон Балканот, кога се повеќе западни земји потпишуваат стратешки договори со Македонија, овој бре упорно бара да си пукаме во нога и да потпишеме нова капитулација. Знам дека звучи како клише, но изгледа нема дно што овој човек нема да го проби. И мислам дека тука е веќе време да завршиме и ова епизода на седмица. Се надевам дека го задржав вашето внимание. Со Господ напред, се гледаме за една недела во исто време, на исто место. Имајте пријатна вечер.